blokadi, deblokadi, odložuvanje na popis, se to ova se nastani od zakonodavni od dom, a za to što sledno ke prават народните избраници, секој дневно информира и анализира колешката Весна Велкова Тодоровска. А Весна, добро утро, како што најави колегата Александар, твоја денешна соговорничка е пратеничката Снежана Ванчева Калевска од Социјалдемократскиот сојуз. Повели со разговорот што е, која тема е во фокусот на денешниот собраниски брифинг. Така е, Крисо, мојата соговорничка. Ќе позборуваме и за денешната средба која треба да се одржи во 10 часот овде во собранието меѓу координаторот на пратеничката група на Алијансата и Алтернатива господинот Скендер Џипи, но и владините представници, премиерот Зоран Заев, потоа министрите за внатрешни работи, за правда и за земјоделство, Оливер Спасовски, Бојан Маричич и Аријанит Ходжа. Тоа ќе ни биде првата почетна што ќе се очекува од оваа средба, но потоа ќе разговараме и за изборниот законник, но и за законот за попис. Како ќе течат сите овие собраниски процедури овде во парламентот? Добро утро, Крапска. Добро утро. Денеска може би веќе и започната средбата, закажана е во 10 часот, но може би малце и ќе се пролонгира некоја минута. Резултатот ќе го видиме. Што очекувате од оваа средба? Па, да, денеска сите очи се вперени во денешната средба, во собранието и, како што кажавте, треба да во текот на денот секако ќе дознаеме што е резултатот. Искрено, значи, најнапред како граѓанин, но уште повеќе како политичар, очекувам дека ќе се изнајде решение, дека сепак разумот на сите нас ќе навладе во интерес на граѓаните. Од Алијансата и Алтернатива говорат дека барем подолго време во изминативе неколку денови, дека се подготвени за компромис и ќе прифатат европски стандарди. Дали се необходни за деблокирање на собранието вакви условувања? Па, јас генерално никогаш не ја сваќам политиката со условувања. Иако ќе кажат некои нели тоа е политика и секогаш има наводно кажано пазарење, но знаете, за се во животот треба да се има граница, така и во политиката постојат чекори и работи кои што мора да ги имаме сите ние кои што сме активни во политиката, до каде можеме да одиме. Условувањето на таков начин со блокада на сите, буквално на сите закони и на сите процеси кои што значат добро за државата, добро за граѓаните, а да не кажам во една ваква ситуација кога се соочуваме, цел свет се соочува со сериозна здравствена и економска криза, е прилично непримерно. Јас на вистина се радувам на денешната средба и на најавите штигну и искрено дека колегите, колешките од Алтернатива, Алијанса, дека ќе конечно ќе сватат дека сите процеси треба низ диалог да ги водиме. Ние кажавме и сме кажале многу пати дека сите не се еднакви во оваа држава. И по уставот се еднакви. И не мора да водиме грижа за секој наш граѓан. И факт е дека постојат граѓани во држава кои што имаат нерегулиран статус, а треба да им биде регулиран статусот. Но тоа не можеме да го направиме на ваков начин. Значи, почитувањето на уставот, почитувањето на законите, на меѓународните стандарди и договори на кои што ова држава се обрзала, е нешто кое што е услов без кој што не се може. Римјаните рекле, кондитио сине ква нон. Тоа е тоа. И мислам дека на крајот сепак ќе се изнајде решение, затоа што мислам дека тие сватија и видо, ние ни целиот овој период покажавме, останавме доследни на тоа дека ние на вистина сакаме да изнајдеме решение.
Во собранието има и многу други предлог закони во моменти, во моментот кој треба нели да се разговара, да се разгледува, да се водат нели да. Постапки за нив. Еден од нив е и предлог изборниот законник. Дали стигна измените до пратеничките групи? Што конкретно стои во него? Кои се измените? Видете, мислам и во текот на вчерашниот ден на пресконференција, значи во собранието во кое што објаснив што е нашиот став како пратеничка група во контекст на изборниот закон. Повторно ќе кажам дека се она што представува измена, дополнувања, нови правци, нови модели во изборното законодавство мора да биде низ еден крајно демократски чин направено, а тоа е низ процесите што ги обзведува Уставот, Законот за собрание, Деловникот. Значи, тоа е нешто кое што мора, ако воопшто сакаме да останеме доследни на оно што сите политички чинители го говорат, а тоа е развој на плурализмот и демократијата во оваа држава. Тогаш, секако дека било која измена, особено говорам, суштински измени, ако се во изборниот закон, тогаш тука мора сите политички чинители за еден отворен процес, за еден диалог, да стигнеме до заедно, преку консензус, да стигнеме до едно оптимално решение, кое што, да кажеме, во овој и во догледен период, навистина би представило едно оптимално решение, што ќе обезбеди право на секој да избира и право на секој да биде избран согласно процедури. Калевска, во измените на изборниот законник се предвидува фингерпринт. После 30 да. Години самостојност. Дали да. Беше необходно? Па видете, начинот да... Секако дека мора да постои начин на кој што се врши идентификација на граѓаните кои што го имаат правото да бидат запишани во избирачкиот список. Ние видовме повеќе начини, и во светот се познати повеќе начини, но како што оди, знаете, ништо не е еднаш за секогаш. Светот оди напред, технологијата оди напред. Во овој момент, очигледно, постои политички консензус за воведување на таков електронски систем за проверка на идентитетот на граѓаните, бидејќи, знаете, изборното право го имаат сите оние кои што имаат над 18 години, државјани на Република Северна Македонија, и секако тие своите податоци, својот отпечаток на прст го имаат оставено во пасите на МВР заради нивната, заради поседување на лична карта, патна исправа. И од таму, значи, сега, сушно, што би направили? Би овозможиле да ни стои систем, значи, преку современите електронски уреди, наместо преку спреј и УВ ламба, да се проверува дали некој гласач веќе предходно го остварил гласачкото право, значи, на овој начин тоа да се проверува. Мислам дека е тоа, мислам дека е добар начин. Јас еве се сакам да укажам на партиските избори што се да сама ги спроведе минатата на 21 март, каде што ние преку електронски читач утврдувавме, бидејќи го завршивме процесот на издавање на ревиденција и издавање на електронски картички на секој член на СДСМ. И всушност проверката беше преку електронски читач, баркодот се проверува и се гледа дали тој гласач веќе го остварил правото или не го остварил правото, односно дали е во евиденцијата како активен гласач запишан. Ќе го видиме тоа прв пат сега на локалните избори кои се одложени за две недели околу законот за така, попис. Токму тоа и сакам да го кажам. Значи, ќе ги видиме бенефитите најпрво на локалните избори и ќе ги видиме, да, сите. Да. Законот за попис е во собраниска процедура, нели измените се во два дела.
одложување за септември од 5 до 30 и во делот дека диаспората може да гласа до крајот на септември. Да. Сега, ќе помине ли затоа што веќе се најавија блокади, па потоа се најави употребата на бадентер? Знаеме дека блокирањето со амандмани некако во овој случај, бидејќи законот е по скратена постапка и со европско знаменце не можат многу да го блокираат овој закон. Но како може бадентер да биде употребен во овој случај? Па добро, јас прво во принцип никогаш не сум за блокада заради блокада. И знаете, да, филинг-бастерингот е познат инструмент и тоа е не нешто што само во нашиот парламент, во нашето собрание се случува. Но, кога нешто ќе изгуби суштината во конкретниот случај, знаете, ние веќе се соочуваме во собранието кога филинг-бастерингот ја изгуби суштината, значи како инструмент кој што опозицијата го користи, значи кога сака да блокира одредено законско решение. И сега вие имате... Ние се соочуваме сега со филинг-бастеринг, значи блокирање, не заради тоа што тој закон не е добар, тоа решение што се нуди не е добар, обшто не се ни размислува, ни се разгледува. Туку заради друга цел, заради некој друг закон, значи, ние се велиме, блокираме се. Може ли оттаму, е тоа бадентер, да? И од таму мислам дека не го тврдам дека тоа не вори, и тоа не е начин на кој што сериозни политички чинители треба да се однесуваат. Ова најава, да, ги слушавме овие денови, мислам дека беше се во фокусот на средбата и во фокусот на изнаоѓање на едно компромисно решение, што искрено се надевам, верувам дека денеска ќе се случи, а со самото тоа ќе отпаднат и сите оние најави за блокади. Инаку бадентерот, значи, точно е утврдено кои решенија значи, одат со бадентер, но бадентерот, значи, да, се употреби. Тоа гласањето на малцинството, значи, е резервирано за сите кои што го сочинуваат парламентот. Значи, не се тука само представниците на албанските партии, тука се Срби, Бошњаци, Роми, значи, власи, сите они кои што не припаѓаат на мнозинскиот народ. И тие го сочинуваат бадентер. Така, бадентер. Така да, и тоа е нешто кое што не... нема шанса да се случи. Да, ќе го причекаме, нели, ќе ги причекаме информациите од денешната средба овде во собранието. Ви благодарам многу за разговорот. Благодарам и на вам. Студиова беше разговорот со пратеничката од редовите на СДСМ Снежана Калевска-Ванчева.